Почитувани представници на медиумите, денешната пресконференција е посветена на она што го сработивме во 2016 година и она што го планираме да го сработиме во 2017 година. На општо задоволство на граѓаните, на моје општо задоволство, можам да кажам дека 2016 година беше една од најуспешните во делот на градежната експанзија и во делот на реализацијата на проекти кои што ги планиравме. И можеме со задоволство да кажеме дека најважната работа од сето ова е дека граѓаните веќе не прашуваат дали нешто ќе се реализира, туку кога ќе биде терминот за реализацијата, затоа што тие се уверија дека она што ние го зборуваме јавно и го реализираме и остваруваме на терен. Во 2016 година е изграден најважниот коридор во градот, поврзувањето на населбата Поглед со населбата Белкамен. Тоа се двете најголеми улици, улицата Младинска и улицата Крстен Мисирков, во должина од 1720 метри, каде што е заменета комплетната инфраструктура, водоводна, канализациона мрежа и воедно за прв пат е ставена атмосферска канализација на овие две улици. Завршивме и финиширавме со улицата Ангел Трајчев двослојно асфалтирање, меѓутоа покрај тоа направивме и замена на старата азбестна мрежа, исто така на оваа улица во должина од 507 метри. Комплетна реконструкција и вадење на коцката и ставање на нов асфалтен слој со замена на водоводната мрежа на улицата 11 октомври и на улицата Гоце Делчев. Пробивме нова улица, 11-та македонска бригада, каде што ги поврзивме населбата Поглед и населбата Горобински пат и воедно ги растретивме транспортот на тешките товарни возила и направивме нов коридор за нив. Направивме паркинг за тешки товарни возила во стариот сточен пазар, а асфалтно го реконструиравме асфалтното поврзување на Клучка Куманово со село Орел во должина од 5 км и воедно ги поврзавме селата Ансибегово и Црнилиште асфалтно со нов асфалтен слој. Направивме и нова и водоводна мрежа и канализациона мрежа во населбата Сопотски пат на улиците Гаврило Гаврилски и Михаил Апостолски. После 38 години село Мустафино доби водоводна мрежа, значи и екипите на ЕКП Комуналец започнаа со ставањето на приклучуците во домаќинствата. Во село Црнилиште започна реализацијата и пред крај ставањето на канализационата мрежа. Набавивме возила за свето Швајцарија, поделивме 700 канти на домаќинствата, направивме 4000 метри павер елементи на разни улички во градот. Градската капела е во сам крај и финишира и во крајот на февруари ќе биде комплетно завршена. Се започна со изградбата на нов мост на местото на срушениот мост во населбата Долни Ливади и партерно се уреди речното корито кое што беше таму оштетено. Започнавме со санацијата и направивме санацијата на речното корито на река Поток и спречивме рушење на стамбените згради кои што беа во близина. Направивме вкупно 6 повеќенаменски детски игралишта во 6 села и тоа во Ерџелија, Мустафино, Кадрифаково, Анзибегово, Пеширо и Немањици, а во тек на реализација се во 3 села Ѓуѓанци, Горобинци и Црнилиште и 4 локации во самиот град каде што најмладите ќе имаат содржини каде што можат да се забавуваат. Заменивме 4000 метри мрежа, водоводна мрежа со нова ПВЦ мрежа. Заменивме 2 кровни конструкции, азбест конструкции, тоа во училиштата Кирил и Методи и Даме Груев, а воедно во училиштето Даме Груев заменивме прозори, врати, подови, комплетно го саниравме училиштето. Направивме комплетна реконструкција на столаријата во детската градинка Рахилка Гоневи и ги заменивме сите душици, кои што се наменети за сместување на дечињата таму. Го завршиме проектот Летниковци во местото викано Бареш и деновиве треба да биде свечено дадено во употреба. Воедно направивме и многу проектни документации, плански документации кои што во наредната година ќе бидат предмет на реализација. Меѓутоа, ова беше во 2016. Ако се навратиме назад, направивме многу убави дела и многу добри работи. Направивме канализација во село Анзибего, во село Горобинци, канализација во село Ерџелија, асфалтно ја поврзиме акумулацијата Мавровица пат, асфалтен до Била Зора, Свети Николи пробишти беа асфалтно исто така поврзани, овој коридор беше пробиен, улицата Ванча Ангелов беше асфалтирана и беа направени многу корисни работи кои што граѓаните го гледаат тоа. Она што планираме во наредниот период исто така да не застанеме тука, туку да продолжиме понатаму. Само за 2016 година вкупната инвестиционата програма беше во висина од 162 милиони денари, од кои што 62 милиони денари се сопствено учество, 53 милиони денари се донација, 47 милиони е кредитна линија од Светска банка.
Во наредната година, во 2017 година, планираме инвестиционата програма да биде тешка 166 милиони денари и планираме многу значајни и вредни проекти. Прв, најзначајниот проект е започнувањето и надградбата на градскиот пазар во висина од 38 милиони денари, од кои што 16 милиони се грант од ИПА компонентата, а 22 милиони денари се собствено учество кое што ќе биде реализирано во 2 фискални години. Со тоа што новиот пазар ќе добие 1400 метри корисна деловна површина која што ќе биде наменета за сите кои што имаат намера, значи да ги користат овие површини. Понатаму ќе започнеме со реализација на ставање на нова водоводна и канализациона мрежа во населбите Рудина, населбите Горобински пат и населбата Кнежевски пат. Понатаму, после 20 години, Свети Николе ќе добие нов генерален урбанистички план. Тоа е во сама фаза, во финиширање и завршување. Придобивката од се тоа што ќе има многу нови детални урбанистички планови, меѓутоа изголемување на планскиот офат за вкупно 240 хектари. Новиот генерален урбанистички план е со опфат од 717 хектари. Исто така ќе направиме реконструкција на повеќе улици. Ќе направиме реконструкција на улицата Орсен Николов, на улицата Кочораци, на улицата Септемвриска, Маршал Тито, Филип II, дел реконструкција на улицата Македонска, дел на улицата 9 мај, Солунска, Питогул и улицата Карпошева. Ќе посветиме внимание и на селските средини. Ќе имаме тампонирање во поголем опфат во селата Ерџелија, Анзибегово, Црнилиште, Горобинци и селото Мустафино. Ќе направиме доградба или проширување на капацитетот на детската градинка Рахилка Гонева со капацитет од 100 легла, меѓутоа ќе изградиме нова детска градинка во населеното место Ерџелија со капацитет помеѓу 50 и 100 легла, така да сите оние кои што гравитираат во тој крај ќе можат дечињата да ги сместуваат во оваа градинка, што е многу значаен проект. Ова се разбира во соработка со владата на Република Македонија и Министерството за труд и социјална политика. Ќе се фокусираме и понатаму на поплачување на малите малски улици, оному каде што не стигнавме да ги направиме. Ќе направиме комплетна реконструкција на улицата Васка Циклева. Посебно овој значаен коридор во дело на колекторскиот систем, ќе го промениме комплетно до главниот колектор, меѓутоа ќе ставиме и нова водоводна и канализациона мрежа. Воедно ќе направиме реконструкција на речното корито на река Поток, оному каде што е оштетено. Ќе направиме забавен пак за младите во централното градско подрачје. Уредување на излетничкото место Мавровица, веруваме дека ќе заврши во догледен период. Планираме изградба на фекална канализација во населеното место Мустафино, а водоводна инсталација на улица Македонска. Планираме исто така санација на колекторот во овој дел, а воедно исто така планираме и започнување на нови водоводни и канализациони линии, оному каде што имаме готова проектна документација, посебно во населбите што ги спомнав. Ќе направиме реконструкција на патниот правец Клучка-Пеширово, село Ерџелија, што е многу значаен правец и многу оштетен и комплетно ќе биде реконструиран овој правец во соработка со владата на Република Македонија. Обезбедивме 15 хектари за проектот Купи куќа за млади, што верувам дека многу млади брачни парови ќе најдат свое прибежиште и бидејќи локацијата каде што ги лоциравме овој дел е многу атрактивна и многу убава. Воедно предвидени се изградба на викенд населби и елитни населби во населените места Трстеник и Преод, посебно со изградбата на автопатот Скопје Свети Николе Штип. Ова локација ќе биде многу атрактивна. Се она што планираме да го реализираме ќе биде направено транспарентно и на увид од граѓаните. Веруваме дека и понатаму ќе продолжиме во истото темпо, истиот дух. Граѓаните видоа и сватија дека кога работиш посветено, кога работиш неуморно на проектите добиваат своја завршница и своја реализација. Ние ветуваме дека и понатаму ќе продолжиме со истото темпо, истата динамика.